Јас не памтам полошо време за нас суперхероите. Не памтам вака да било умрено, да нема толку работа, бе, криминал да нема, бе. Порано кражба ќе имаше, му слетвам, шуп, го фаќам одма. Нема се, или се, последно нек ни беше, имаше разбојништво, жена турна со чантата и само му слетав, данг да го вчопа, тројца излегват од кола, значката полиција, бе. А, реков, браво. Извинете, и си се повлеков, се тргна. Нема, полицијата одма ги фаќа, судот ги суди и одма затвор автоматски го клават. Институциите беспрекорно работат, со тоа што нема работа за нас. А што да правам, што да правам, ај? Да одам достава да возам треба. Во игротека да одам за детски роден ден, ме тргачат децата таму. Не ми е мене тоа пасија, бе. Цел ден така седам овде, цел град го гледам, не можам криминал да видам да фатам. Едни таксисти што се таксисти, побарани се од нас, поценети, повеќе работа има. И сега некој ќе речи: „Што се жали овој суперхерој, сите ги сакат суперхероите.“ Не, не е вистина, не е така. Сега ги сакат инфлуенсерите, јутуберите, овие водителите на подкаст, блогерките. Нас кој не тркала. И сега седи ти овде, пуцкај со ова и чекај, аха, ќе дојди, чекај.